Па доста работи се менуваат, индустријата е динамична. Во маркетингот трендовите се брзи, вирални, многу брзо доаѓаат, треба брзо да се реагира за да се биде дел од тој тренд. Многу работи се сменија, особено пред пандемијата, за време на пандемијата и по пандемијата. Да го спомнам тој период каде што се плашевме да нарачуваме онлајн, веќе таму стекнавме некое дополнително искуство и оние кои што беа скептици за онлајн нарачките на храна, на пијалоци, на добра, на патики, кондури, веќе почнаа да купуваат, да се плаќаат сметки, така. Целиот адвертајзинг се фокусираше на дигиталниот свет, во дигиталниот маркетинг, не дека во тоа време не се користеше, но буквално целиот фокус беше таму. Во текот на годините многу трендови, многу интересни работи овие години, ајде да кажам, оваа и минатата година. Трендови од типот на CGI видеа, видео содржината веќе зима голем замав, многу подобро се конзумира за разлика од фотографијата, видео содржината е многу поедноставна за конзумирање, гледаш, слушаш, не треба да читаш, да се фокусираш, не, една слика нема да ти раскаже се, туку едно цело видео ќе ти раскаже се она што сака компанијата или контент креаторите да го кажат за компанијата, за себе си.